Загриженост и страв кај голем број вработени од разни децентрализирани институции и организации предизвика одлуката на Уставниот суд донесена на денешната седница, со која не се поведе постапка за оценување на уставноста на иницијативите на Министерството за локална самоуправа и Светскиот македонски конгрес за продолжување на мандатот на градоначалниците. Уставните судии биле едногласни дека судот не е надлежен да одлучува за правни ситуации кои не постојат, бидејќи тоа е во исклучива надлежност на Собранието. Од друга страна, неспорно е дека постои правна приказна, бидејќи не се предвидени механизми за решение кога локалните избори не можат да се одржат во законските рокови, а мандатот на градоначалниците и советниците истекува на 15 мај. По оваа одлука на Уставниот сега се наметнува прашањето зошто се чекаше на процедурата и се загуби драгоцено време кога се знае дека станува збор за вонредна ситуација. Покрај тоа, дури вчера, ден пред заседавањето на судот, Заедницата на единици на локалната самоуправа вчера апелираше и сугерираше Парламентот на Република Македонија итно, најдоцна до петок оваа недела, да изнајде решение за мандатите на градоначалниците и општинските совети, за да не се случи целосна блокада и своевиден колапс на локалната власт. Како сето тоа ќе заврши, никој не може да предвиди, но сите се согласни дека последиците може да бидат несогледливи. Дури се оди дотаму што некои најавуваат блокирање на многу витални функции на локалните власти и самоуправи.